Со растот на нови случаи на ковид-19 се зголеми интересот за бустер доза вакцина во здравствениот дом во Тетово. По неколкумесечна пауза, сега дневно се аплицираат од 30 до 40 дози само на трета и четврта, додека прва не побарал никој. Со драстичното зголемување на бројките на ново заразени, барањата или заинтересираноста за вакцинација или примање на бустер доза е малку зголемена, но тоа сѐ уште не е на задоволително ниво. Најмногу е заинтересираноста за четврта доза, која почнавме да ја аплицираме отприлика пред три недели, но има и граѓани кои што аплицираат и трета доза. Зависно од луѓето, значи, не е возраста пресудна, има и млади кои што земаат и аплицираат и четврта доза. Потребно е да се вакцинираат граѓаните, бидејќи знаеме дека двете дози, важноста или дејството им беше околу 9 месеци ограничено, бустер дозата исто така. Сега помина доста месеци каде што имаше затишје, да кажам, и многу намалени бројки, едноставно и скоро и да немаше ново заразени, но сега веќе дејството е скоро поминато според информациите што ги добиваме од Светската здравствена организација, така да во престојниот пик, мислам дека е потребно да се вакцинираат со трета или со четврта бустер доза. Инаку, Тетовскиот регион речиси во секој ковид бран бележи голем број заразени. Инфективното одделение со зголемен обем на работа. Во изминатите 24 часа биле извршени 40-тина амбулантски прегледи, од кои 60-тина проценти биле позитивни на брз ковид тест, а денес е примен и еден пациент со ковид-19.